Почна изградбата на фекална канализација во штипската населба Соитлак. Во вкупна должина од околу 1050 метра, со профил Фи 250 дел од трасата, другиот дел ќе биде Фи 315, во зависност од теренот. Ќе работиме двосменски, значи и сабота ќе се работи, ќе гледаме што во најможен брз рок да се реализира оваа изведба, каде што ќе опфанат околу 80 викендици. Вкупната инвестиција за изградба на канализацијата е 23.000 евра. Од кои 12.000 евра ќе дадат граѓаните овде што се на самата улица, тоа ќе биде сето на рати направено, возможно да го платат, а додека другите средства се инвестирани од општината, градоначалникот на општина Штип и јавното претпријатие Исар. Освен ова, општината и Исар ќе бркнат во касите и за втората фаза од изградба на канализацијата. А исто така, после има дополнителни средства од 1 милион денари, кои што ги дава градоначалникот, дополнителни средства од 500.000 денари, кои што ги дава јавното претпријатие Исар, а останатите пари ќе треба да ги дадат другите граѓани, за да се заврши целата канализација комплетно во овој дел во градот. Изградбата на канализациона мрежа е нешто што сопствениците на куќи и викендици во оваа населба го бараат со години. Условите за изградба се исполнија сега, откако дивоградбите се легализираа, а газдите се бркнаа во џебот и конечно решија да покријат дел од трошоците.